Од Центарот за јавно здравје велат дека градот е веќе ризичен, има локална трансмисија, а граѓаните не ги почитуваат препораките. Градот Тетово претставува епидемиолошки несигурен град за живеење, затоа што населението не ги почитува насоките дадени од Министерство за здравство, не се почитува социјалната дистанца и мерките на самоизолација. Од Кризниот штаб Тетово денеска уште еднаш ја повторија потребата од почитување на постојните мерки и препораки. Кризниот штаб формиран во рамките на општина Тетово уште еднаш ја повикува Народна банка да упати инструкции до сите банки во општина Тетово, за да истите го прилагодат работното време на оваа вонредна состојба и да најдат модел на работа за исплата на пензиите, така што возрасните лица нема да се собираат пред влезовите на банките. Инаку, вкупно на Тетовското подрачје има 37 лица заболени од ковид-19, од кои четворица се веќе починати, 26 се на домашно лекување, пет се хоспитализирани, а двајца се излекувани. Од нив по општините бројот на заразени изгледа вака: Општина Тетово 19 лица, Општина Брвеница пет лица, Општина Боговиње седум лица, Теарце пет и Општина Желино едно лице.